Рече ти благодарам што денес сме гости во твојот локал Камен Кама и што ќе си направиме еден убав кафе муабет за емисијата Кафе муабети за Гламур магазин. Ја искрено се радувам што најдовте време за овај интервју. На почеток би сакала ти дадам еден подарок, повели. Благодарам. Ова се хунза капките или хунза златните капки или хунза маслото од семка од кајсија, кое што е донесено директно од Хималаите и е направено од рацете на хунзите и рачно изработено. И е пратено со љубов, со голема љубов за здравје. Да го отворам или после? Може да ги видите, да. Слободно, значи може да ги најдат сите оние кои што сакаат да си ги купат од сите аптеки. Тоа е хунза масло од борка семка и хунза масло од блага семка од кајсија, а исто така и оние кои што сакаат да си ги порачаат можат да појдат на веб страната на Хунза Веда клубот и таму нели да си ги порачаат и да си ги искористат нивните придобивки во однос на здравјето. Еве се надевам и ти ќе ги За да се подобрите како здрава личност, ќе се купите Хунза и решене проблемот. Така и да им се заблагодариме на Хунза Веда клубот, нашите пријатели кои што ни овозможија еве да дадеме еден подарок за нашите гости. Се радувам на секој подарок, меѓутоа вака со пажња и со љубов, ретко добивам. Трече би сакала на почеток да те прашам, каде го помина детството и какво детство имаше ти? Детството го поминав во Ѓорче Петров. Јас сум роден во Белград, брат ми е роден во Будимпешта. Тоа е заклучок дека егеци сме ние по потекло, моите живеа во Грција, со тоа бегањето до Будимпешта отидени. Така. И детството го поминав една година во Белград, другото во оваа прекрасна општина Ѓорче Петров. Тогаш беше населба. Со тоа што ја од мал бев бесен, закачко, имам постар брат, секогаш он си го добивал тоа од мајка ми и татко ми, што треба да се добие детенце, кога е небиено, јас стално сум се вадел и со таа финта цел живот се вадам. Така. Да. Стално наоѓам начин да испливам како јагулата во вода. Што ти недостига од оваа дистанца, еве кога ќе се присетиш на детството? Што е тоа што најмногу ти недостига? Па ми недостига слободно време. Во детството ние живееме од прилика, го викаме састав Вардар и Треска, каде што многу од годината дел, летно време и есенско, таму поминувавме и стварно во тоа време тоа ни беше таму фудбал, бањање, комплетно се, без никаква обврска, дома се ти е спремено, меѓутоа сега па обратно. Меѓутоа како што викаат старите, тоа што си го правел на млади години нема да го правиш на стари. И обратно. Сега бидејќи веќе сме во овие години, најубавите, сега обврските се премногу големи за мене, меѓутоа како викаат, секој сам себе се убива. Многу области моментално работам, така да детството ми е незаборавно. Се бавев малце пораснат, активно со ракомет, бев многу добар спортиста, активно во клуб работнички. Ако не студирав факултет, и со музика што се занимавав, можда ќе бев некој ракометар. Да, меѓутоа јас завршив факултет, економски. Музика станав... Значи дипломиран економист ти? Да. Музика станав фаца, така да старо правило не може три лубеници под една мишка. Сега ќе те прашам нешто за детството повторно. Дали има некоја случка што вака, еве, некоја палавштина што си ја направил и што ти останува во сеќавање и ете така што е позабележителна? Палавштини многу сум правил. Во моментов јас, например, на состав, старите риболовци фаќаа риба. И ние покушававме и ракови од тоа време имаше доле во водата во корените. И, например, јас сум плашлив по природа, меѓутоа бев мангопче, така да човекот си фаќа риба, си земал кесе, си го ставил до него и како што си фаќа, тука става рибите, на момент он се поместува, ние еден од тие јас, кесата метак, кеса му ставаме празна, он не осеќа бидејќи стално тие си пија, си мезеа, јас идам дома со риба, а нема врска од фаќање риба. Тоа е една работа. Од многуте. Да. Тие помали работи што, например, доаѓа од Скопје во Сарај да играат, деца топки играат, топката ќе шутнат во грбушки, не може да најдат, ние ќе најдеме, а не ја пријавуваме.
Жал ми е што признавам, ама така е. Претпоставам основно училиште Основно училиште Мирчацев, Мирчацев гимназија Кочурацин, и потоа на економски. потоа на економски факултет. Така. Ученик истата финта, со малце учење, многу петки. Факултет истата работа. Дали Значи, доста интелигентен. Па премногу. Тоа ми можда и мана. Тоа ми носи многу проблеми во животот. Сега би сакала нешто да те прашам во однос на тоа во какво семејство израсна Трајче, какви беа твоите родители, така, дали беа патриархални, на што ве учеа како деца тебе и твојот брат. Моите родители се починати, меѓутоа кај геците е таа особина многу јака и кај мене ја пренесоа. Семејството пред се. Татко ми и мајка ми никогаш не биле одвоени. И зборот на татко ми стално имал како последен збор. Работничка фамилија, не сме имале, од Земун дојдовме, татко ми направи една куќа, каде што живеевме, со нив, сега сме сите одвоени, меѓутоа во таа насока дека додека бевме со нив, сите работи ни беа колку што може ни овозможија. Така да јас сум пресреќен што од таква фамилија излегов, домакинска, татко ми работник, фас 11 октомври, па дома работеше со намештај, беше премногу интелигентен. Он направи дома косилица за косење од машина за перење моторот. Значи он направи на времето за гранка. Сега ги продаваат сега Тему. Татко ми бил Тему оснивач, чак Норис. Значи направи за грозје да скиниш, не на скала. Направи макази, оддоле ги стиска и стави кеса. Да стиска, паѓа во кеса, симнува. Тек денес гледам реклами за кастење на гранки на високо. Меѓутоа, еве мене, можда е тоа ген. Од него си ја наследил интелигенцијата? Па, да. Верувам дека и мајка ми беше шефица во Метропол, друга област, меѓутоа премногу поштена. Што некогаш мислам дека и во тоа време кога што видовме дека се што е сега фабрики или што било, се е земено од некоја минато време. Така да мајка ми како искусна шефица и не сакајки, еве гледате, после колку години, јас кога осев дека треба да намалам со музика, јас земав вокал. Значи, брат ми е на татко ми, брат ми е машинец, а меѓутоа никој не е на мене со тоа нешто да направиш без да вложиш многу, а да имаш. Знам дека на 16 години првин почнуваш со музика, свириш хармоника. Тука почнува патот со музиката на Трајче? 16 години тете ми гледаше дека имам афинитет за хармоника. Не знам како е, ја донеси и ја стави после куќа. Имам некој да видиш нешто. И тој момент ми останува сеќање, можда ретки моменти што ги памтам. Јас земам хармониката и без никој Што немаше претходно знаење без некако? Без никој, јас земам хармониката и на никому не кажувам, седнат, место да кажам што е ова, кој како, јас ја земам хармониката, се ставам и во момент ја пробувам да пеам битола. А никогаш не сум земал инструмент. И за тоа што на сите музичари да им кажам, јас сум толку години единствен музичар, што без грам школо музичко, дури не сум играл или свирил во кут, во друштва во културни мрежи. Така, значи никаква допирна точка. Да. Ама го користев тој и денеска, како ме викаат, мене шоумен. Да. Мене никој не може да ми влезе како свирам, како пеам. Так. Затоа што сум можда и многу појак од многу личности, меѓутоа никош не сум пробал некому да му кажам ти си слаб. Так. Можам само да кажам свака част ти си јак. А за слаб не треба некој што е слаб да му кажеш дека е слаб. На слеп не треба да му кажеш дека е слеп. Он се знае. Дали користиш чат GPT? Сега да. Дали некогаш си се обидел да го прашаш кој е Трајче Толевски? И што ти кажува? Не. Знаеш мене што ми кажа кога го прашав? Не. Пака вели, тој е македонски музичар и забавувач од Скопје, широко познат по прикарот Мајка, водител на ТВ емисијата Мерак Мејана, член на групата Скопски боеми. Ова, кога ми пробува за ChatGPT, ми го скина, меѓутоа, веројатно не се сеќавам,
меѓутоа те гледате. Точно. Да. Значи, музичар и забавувач, тоа го потенцира дека, како што кажуваш и самиот. Кога сака некој нешто да ми каже, доаѓа порано, сите кафани ги полнев во градот. Активен бев, дојка кафаната имаше еден проблем, се запали, ми требаше енергија, ја прекинав со кафаните други. Кога ќе дојде некој нешто да ти каже како се свири, јас само им кажувам, викам, да знаев да свирам ко тебе, сите ќе ги тепав. Или во емисијата, кога ќе пее, да им дадам енергија. И му викам, вака да пеев, сите ќе ги тепав. Нема везе, ама што ќе каже после тоа? Така. И кажи, ама ствајче тука ова, она. Тоа е тоа. Кога носиш кај луѓето радост и кога тоа и преку емисијата го сеќаат луѓето. На еден кадар стално ги има по четворица, петорица. Луѓето кога мене ме приметуваат, кога викаат свакате част, ја викам што гледате? И на еден подкаст гостував. Ја исто прашувам, како успевам луѓето да видат во нешто во мене. И тој ми вика енергијата. Енергијата и харизмата. И јас се радувам. Е поважна од убавината на еден човек. Тоа е тоа. Тоа е секогаш да кажам. Ја за жал и сум и убав. И убав. Плюс, да. Така да комплетен си. Вака сега кажи ми, кога се формираше Скопски боеми, паметиш? Па искрено не, требаше да вежбам дома, да. Од прилика некоја година. Колку години? Јас вака, многу години. Значи, што значи тоа после основна школа? На колку години тоа? На 18 години. 18 години. Не, значи, на основна школа, тоа е значи на 14. Гимназија. Гимназија 18. Да. Е така. Значи, почетокот е од тие денови гимназиски. Со тоа што јас свирев доста време сам. И тоа се случува да многу фамилии ме зема мене и јас од мал веќе почнав самостојно. Јас прв точак пони си го купив сам. И којдев на факултет, например, машина за куцање. Како што сите пишува, јас пишував, меѓутоа ракописот кратен камат, ако не го прецепираш одма, после и сам нема да текни што си пишал. Така да јас го земав и со тоа куцање јас материјалот го учев. Куцаш, еднаш го слушаш, втор пат пак се пофалам интелигентен. Да. И од мал јас имав некој финансиски дел, за тоа ја не бев занемарен од моите, се што ми треба. Меѓутоа тоа што сакав ја да си го купам, со нивна дозвола си го купував. И така да после некој време кога дојде момент да една свадба сака да бидам со бенд. И во тој случај јас немав бенд. Така се формираше. Повикав двајца од кут. И после тоа не одма, после тоа јас станав лик што беше член на, а глупо звучи, 10-11 бенда во тоа време. Од кола во кола ме става, заради таа харизма, сите постави музичари, јас им давав некоја нова енергија и во самите бендови. Палма, Дончо Петровски, Живко Дуев, Селјадин, BBC, како се викаше, да не ги набројувам, на сите тие беа член во некој во исто време. Меѓутоа, кога видов дека тој пат не ме носи никаде. Тоа беа стари музичари, веќе со сваќања како ќе отсвират. Тоа е тоа. Јас видов дека не бива. Дојде момент да направам бенд и го ставив името Скопски боеми. Так. И Скопски боеми постоеше се додека јас не дадов изјем дека ради обврските што ги имам, не можам да организирам, како што беше мојот стил, менаџирање и свирење. Од постоење на Скопски боеми до крај јавев капелникот што комплетно договарав со луѓето, свадбите, и секогаш им давав на луѓето енергија. Кога ќе дојдат се договорат, тие беа толку полни со позитивна енергија, да веќе свадбата беше само формалност. На многу млади им викав, сега се објаснивме, ако сакате дојдете, ако сакате не, свадбата веќе... Кажи ми, знам дека, не знам сега како се отработите, нели, еве и ти веќе, како што кажа, не си многу активен 2-3 години, ако не грешам. Дали паметиш кој беше најголемиот бакшиш што го земавте како група на некоја свадба, на некоја... тука ќе бидам, бидејќи порано на времето имаше многу бакшиш, сега не знам како става. Тоа ќе бидам јас самокритичен. Мојот стил беше забавњачки. Во духот на забава, на шоу. И свадбите беа, немавме систем ние изграден за свадба.
направивме шмек на почетокот, што мене најбитно секогаш. Меѓутоа, како идеја, свадбата немавме шмек. Со тоа што тие свадбари што беа насочени с одење по луѓето, седнување, клечење, тој стил беше тоа време, ние тоа не го правиме. Така. Вие спонтано ги правите така ме работи. воспитан, околу мене земав професионалци, да јас бидам тој што ако нешто утнам, покриено е. Да ги направи музичарите, тоа се имиња македонски веќе влезени во антологија. Јас сум имал дувача Зоки Крагоевски, Стојан Димов, Стефче Христовски. Имиња после други дојдоа меѓутоа во насока, Бубња Шутевски од Синтезис. Гоце сега е од Dream Team, значи играчи Мето академци гитара, Дејан бас, сите Владко Крстев виолина, Гојан Стојановски. Сите биат играчи, Бане со него 20 години, мило ми да ги спомним. Меѓутоа тоа се имиња сите што допринесува да Скопски боеми, шоу бенд Скопски боеми, не бенд. И сега бидејќи кажа дека си забавува. И бакшиш од велика нормален, не може да се пофалам. Како што кажуваат, 10.000, 8, 5, 6, 4. Али добро се заработуваш. Ама и таа болест кај музичарите е, да, кога ќе се фалат, не знам зашто се фалат, ја бев исполнет животно, така да немам потреба да кажам колку сум направил промет. Така, меѓутоа добро се заработуваш од музиката сите овие години наназад додека бевте активен. Јас не ви кажав еден дел, јас чував фамилија со музика. Студиравме сопругата медицина, јас економски, се земавме пред време што се вика, син ми излезе, ја отидов војник, на година дена син ми наполни, ја отидов војник една година, жена ми беше... Многу млади сте биле. Значи, не бевме млади, 20 и колку години, 24 години, со тоа што ние живеевме во една соба. Се одвоивме од моите, во една соба, стално го кажувам, 16 штекери. Со 2 столици од отпад ги стругав, па сум ги сошивме ставено со 2 кревети од тетин ми. Во моментот не звучи глупо, тоалетот беше надвор. Сега имаме се, и кога дојде некој да ми каже немаме, или свекрвата, немаме снаата, вака, така, јас стално стојам од младите. Дајте им подршка. Се постига ако има некој, ја никад не сум имал некој ја грб. Како викаат, код свика нек се слика. Тоа ќе мене животот. Никош не го скривав. Меѓутоа музиката е најчиста пара. Нека не се вреѓаат луѓето. Но што кон нас анонимуси аматери. Овие што училе школо, нивна грешка што свират свадби. Меѓутоа музиката после ковидот свадбата е богатство. Еве има бендови што имаат многу свадби, тоа се финансии. Нема свадба без 300 евра. Бенд кој што имавме ние, пазара 300 евра. Бакшиш 400 до 500. Кој што имавме ние 5 свадби, викенд, колку е тоа? 2.500. Колку е месечно? 10. Така е, да. А како им објаснував? Имате на академски музичари 12 дена со мене свирите. Све ви смета. Проблем, звук, лук, кабел, мар. Имате 18 дена сами да отворите. Отворите школа. Направите. Не идете по свадби. Свадбата е физичка работа. Така е, да. Тезга, не може секој да свири. Тезга е физичка работа. Не е да отпееш песна една уметнички. Треба да одработиш. Затоа јас допред 4 години го газев Скопје. Така. 2 или Така е, да. 4 кафани. Познатите скопски боеми, нема кој не ги знае. Да. И Трише Шура моето име. И Трајче за Трише Шура. кафанската свирка. Така. Кажи, има ли некоја интересна случка, бидејќи знам од еве вака, нели познавам луѓе од музичките кругови, ми кажувале дека правиш многу интересни работи кога станува збор за свадбите, односно забавувањето. Паметиш некоја интересна случка што си ја направил на некоја свадба што ти останала во сеќавање? Па, јас имав една точка многу добра, што многу не го прават. За секоја свадба, отприлика покушавав да дознам од кај се. И многу личности ги знам. Многу мали работи. Например, Гино Слезовски прави свадба, он беше декан на како се вика, факултет за физичка култура. Добро. И со него играв ракомет во работнички. Јас на пола свадба, а он беше голман.
ја на пола свадба музика, нарачувам топки. Свадбата се прекинува, јас топка, публика се собира околу него. Сега кога ќе се видиме ден денеска он голман, ја му шутирам. Ден денеска, например, тоа е една работа. Или ако е пекар. Јас му давам идеја, ке договарам место бомбончина, малички гевречина. Так. Или, например, некој имаме свадба италијанска или не е битно каква. Нешто ќе ми спомнат. Ја штампам, например, слика, она од Милано, например, ние се облакаме во мајичка Милано во момент. Так. Или кошаркар, например, јас монтирам кош мал на влез и гостите си влагаат, си шутираат. Так. Тоа се мали, а иначе за глупости други има многу. Многу. Така. Сега кажи ми, економски факултет заврши, си работел барем еден ден како економист? Кажи ми колку ти е времето на Може збори. Затоа што таа музика мене ме запосли. Таа музика ме запосли во фирма каде што после јас се одвоив од таа фирма, отворив моја приватна фирма. Така, гледаш, ова не сме го знаели. Значи, ви кажав, 2 дена ќе останете со мене. Добро, во кратки црти ние од се по нешто ќе чепнеме. Се шалам, затоа каснав, ова ми е вадење, да имате материјал, да се извадите. Како што јас се бавев со музика. На свадба се случува да убаво друштво баратуше 2 песни. И ние стално сме музичарите, ако треба после свадба ќе останеме уште 3 сати со пиење, вакви работи. Ја викам зашто да не му направам 2 песни. Јас земам хамниката, одам и он вика кај работиш, викам не работам. И вистина, живеевме од музика. Не работам. Те чекам утре во канцеларија. А кумот, што ми е кум сега, он прв пат доаѓа на свадба да ме види. Од работа, од железница, доаѓа да ме види. И он ми викам, ај, со тие приказки, оди бе, што губиш? А ми викам, ај, оди. Ја отидов в канцеларија. Ме прими, женет, ми дава некои пари, за тоа што го направив. Ја викам, не, ми ги дава и вика, сакаш да работиш? Викам, па не работиме, студенти сме двајца. Никола Стомиловски, голем човек. И вика, од утре си таму и таму ќе да работиш. Ја точка, сега не ми текнува на факултет, одам, ме носи во погон, се викаше Конус. Тоа е фабрика во Словенија, словенски коњице. Мојата фирма после приватна се викаше Конус Комерс. Со тоа што тамо со лепење каиши, значи физичка работа, не многу физичка, исто умствена. Јас бев во погон. Работев во погон, сите што беа во погонот беа без школа. Со тоа што јас со школа и никој не давав сигнал дека некој јас сум со факултет, тие се без факултет. Со тоа што јас, тој човек, на сите негови забави му бев музика. Беше голем боем. Плата немаше. 4-5 години фирмата блокирана. Јас, што да правам, Господ ми дал, навечер он си правеше гезбења, без разлика на фирмата, јас си... со тоа што ја научив занает. И тој занает ми помогна мене да отворам мојата приватна фирма. После тоа. После тоа. Откаде... Значи, паралелно во животот си имал и приватен бизнес и свирки и се додека не се случила со кафаната кога се случи тој пожар. Така. Тогаш сега само си со водителството намеракме јана и кафаната. И музика тука. И тука и специјална, па отприлика фаца сум. Да, прв пат ја уживот пред новогодишни забави, количина и тука има многу. Јас оваа година бев газда како изгубен голуб бев. Значи, музика, дечки од Велес, феноменални, понудија цена, беа коректни, емисија, меракме јана, сакаш да помогнеш. Јас доаѓам тука, само се поздравувам. Од гостите само, не си ти, од научени сите години до сега во животот. Јас ги свирев сите празници, ја ги душа на жена ми. Меѓутоа, јас ова реченица не би сакал да избришиш како совет. На сите им го кажувам тоа. Не би сакал да сум во кожа да зависам само од музика. На сите, како што има колеги музичари, академија, средна школа, запослени, тоа го видова тој проблем колку е голем кога беше ковидот. Така е, да. Кога сите
не мора да е звезда, глупо звучи во наводници. Не може да заработуваат. Да, се дигаше глас најмногу, што јас се реагирав емотивно, затоа што ако ние, како многу мои колешки функционирав тогаш, ја им давав совет, не пишувајте. Не ти треба ни Филипче, ни никој, не пишувајте. Одиме на свадба, 300 евра земаш, 200 евра, 400 евра, 500 евра, 700 евра. Сите доки работеа ли? Стоја жени на каса, за колку работеа? За 18.000, 19, на што, колку да вреѓаме? Ако ние сме до ковид сме работеле, па да немаме динар, жално е. Така е, да. А сега почисти пари, некој му дал човек глас, што вложува во себе? Така. Кафана, дуќан, продавница, работилница. Пее добро, прави големи пари. Свири добро, му дал Господ талент. Не смееме тоа да го забравиме дека ако свириш, ако си аматер, најди си и друга работа, ова нека ти биде дополнително. Вака сега, ќе те прашам за моментот кога се случи пожарот. По некоја случајност јас бев на прославата вечерта и после прославата вечерта се случи пожарот. Што се случи точно? Што се случи пожарот, дознавте? Тоа време кога се запали, ништо немаше. Ни ступовите беа црни, ни стакло, ништо. Тука беа ламинати изгорени, столици, масите бидејќи се покриени вака беа, спасивме нешто, само тоа спасивме. Ти помогна некој потоа, ти пружи рака за да се врати кафаната во нормално? Пожарот се случи од немарност. Од никого немарност, од моја газдинска. Ако е по тоа што дојде екипа стручна од каде идат од МВР, проверува, гледа дека од елементот кујна. Меѓутоа тој елемент ја знае дека не е окей. И тој викенд имавме многу гости. Јас бев во кујна, спремав за тие 2 дена, вечерта свирија свадба, меѓутоа во таа насока дека Господ, како да кажал, јас не сум некој голем, како се вика тоа, религиозен, меѓутоа видов дека во тој момент дека има некој коцките си ги мести, џабе пливаме, џабе вирламе. Поправи фритезата утре. Поправи фритезата гожва, убаво, има трчам ја на свадба, свирам, доаѓам тука вечерта. Вечерта имаше 9 попа тука. Еден поп правеше свадба. Поправај, јас утре за утре, реновирај тука, попуштен подот негде, чекај. Господ... Ама фритезата никако. Да, ама не, беше спремна за поправање. Меѓутоа, ако реновираш да не направиш пауза, егеска работа. Меѓутоа, кога тоа се случи, кога дојдовме тука, ништо немаше, таа сцена не би сакал да забравам, ама ми даде Господ снага. Мојата фамилија застана во мене, дека да се оставеше така, да се расправаме, да се правиме проблеми, решиме да направиме кафаната. Меѓутоа, најголем проблем беше бидејќи идеше зима. Да, тоа се случи. Тоа се случи во септември. Септември, при крај, доека тие денови врнежливи беа и кога веќе почнавме да се организираме малку подобро, беше најопасно. Мајсторите вика, ако заване дожд, не можеме да работиме. Опасно е. Со тоа што до дента, кога ја правев кафаната, некој одгоре кажал, ќе биде сончево. Значи, не зборам, 5 дена врнеше дожд, доека се концентрирав. Со каминот беше понизок, требаше железата да се сечат. Тоа беа најтешки моменти. Железата, ова све се прави, железо да ставаш, иде декември, веќе октомври се знае дека почнува. Тоа ми беше мабето дека некој одгоре кажа, седа дека не стави некој најлон горе специјален, да може и без лим, нема да прокисне, може кога сакам да правам. Меѓутоа јас и тоа го направив, меѓутоа сонце, кога се симнаа мајсторите, мајка, завршивме, таков дожд фати, Господ се иствори и мора да кажам тоа дека јас имав помош од многу надворешни луѓе. Од луѓе на супругата, што на докторка помогнала, доаѓа од некои колеги кај што јас сум помогнал во суштина. Тоа ќе кажам кога ќе прекинам со музика од естрадата жално на вестинито. Затоа кажам дека све е лице, како се вика, свеето лице, свеето маска е.
Никој не ти подаде. Па и од блиските од фамилијата, да. Од прилика свој се свој, брат ми, сестра и од колеги и од непознати луѓе. Некој да дојде да ви каже... Може би од тој што си очекувал, не. Не. Так. Некој да ви каже, а тоа беше нескапато време, цените се менуваа на 5 дена. Некој непознат човек од Струмица да дојде, слушала за трајче мајка, да ти остави 30.000, некој 10.000, да дојде. Ама ја имав гордост, меѓутоа тој од Струмица, господин Лазе, ме научи на работа, вика, слушај, а тој е многу јак човек. Слушај, вика, не биди јак, сега ти треба помош. Господова работа, земи, си давал, Така? си помагал, значи, во моментов ти треба помош. Земај и чути. И сфатив дека е така. Ја не знав колку пари ќе ми треба, меѓутоа... Меѓутоа сега навистина многу побо изгледа. Прекрасно. Што ви кажав? Да. Тогаш беше Преубаво. кафаната со дух Да. трајчет. Духот е тој, Ама сега енергијата, стварно е. меѓутоа сега гледате што се случи. Да, да. Прекрасно е Значи, стварно. како вика многу и албанци и турци што не познаваат, вика некој оди на железото да си жив и здрав ти. Се ќе се направи. Вика човекот не се. Што ако беше на прослава, не да може да се случиш. Точно, да, да. Како што Кажам, како што јас има. бев случајно на прославата. Да. Добро, тука е ниско, така звучи, меѓутоа поетски видете што се случи. Кочани и Швајцари, Да, да, на секаде низ светот. Да, да. Така да помошта е таа. Сега, значи, помена тој период, сега е супер, све е како што треба. Дали во последно време периодов од кога си на Мерак Меана те ословуваат како Трајче Мерак Меана? Значи имам голем проблем. Сите имиња ми ги уништи. Веќе не мајка, него Трајче Мерак да. Меана. Кога Веќе не Трајче Три Шашира или Скопски боеми. Трајче мајка. И Трајче Мерак Меана. Ама Трајче мајка кај сите и познати и непознати. А кој ти го даде тој приказ? Не знам. И зошто мајка? Многу давна. И со секоја комуникација со кого било, Так. и јас не сакајќи мајка, како е можно да одма се седиме вака, од утре ти мене ми викаш мајка. Тоа се случува како канцер. Се шалам како некоја чума. Сите луѓе Како некоја зараза. Да. Глупо звучи чумата. Да. Канцер. Значи како некоја поплава. Сите да го користат тоа име. Мојот бенд договорен да биде бенд на Мерак Меана. Мерак Меана. Јас цел живот сум наместен. Имам едно дете со мене тука што е, не е дете више. Со мене работи 40 години. Дел од фамилијата ми е. Све е постои мене, цел живот ми помага. Ја одам на свирење и во емисија наместен. Дотеран, наместен. Со лептер машна беше? Нема, имам од тие машните. И тоа се случува да Ристо Самарџиев, генералниот мој, ме чека газдата Горан Дзинго, ме чекаат и Ристо вика да те запознам. И сега во мој стил му викам, не ги земај бендов, никој не ги сака. Џабе ги земате, викам, док има време, не почнало, сменете ги. Во магла ми дојга зборот на газдата, ваков не треба. Во тана за кој некој збор кажува. Ја тоа не го споив. Меѓутоа, господин Ристо Самарџиев ме вика во канцеларија. Ја бев музика. Ама со тоа време работев со пејачките сите. Дел со Темелковска 6-7 години. Знам, да. Да. Со Сани 4 години. Со Ивана, со Сандра, со сите тие колешки, некоја ќе утнам, ќе му тепаат. Мирена Спасовска. Со Бојана Скандинавска. И со Бојана? Да, со Бојана исто бевме, многу блиски бевме. Бојана ни беше еден пријат, дел од нашата фамилија. Она има прекрасна фамилија, она е премногу интелигентна, тоа го покажува, и со тоа што јас бев тој виновникот во наводници, што она со господин Васко Скандинавски. Така, значи ти си ги споил. Тука свиреше една година, пееше една година за 8 март, ми направи чест, и ме чекаше да влезам, вика, му должам, одамна ми купи патики убави, што се уште ги носам. Ние со жена ми идевме стално на ручкови, она беше дел од нас. Како што беше и Даниела, и Сани, меѓутоа тие беа мажини, а Бојана беше девојка. И беше прекрасна. И така што она почна со мене и требаше со мене да работиме заедно. Меѓутоа не се поклопивме. И пубо што не работев со неа.
темпераментни сме, исти сме темпераментни. Понекогаш два оштри камена не одат заедно. На свирка пепел. Има многу јаки работи, да. Затоа ми е драга, она беше една од тие од естрадата. Так. Ние не се држиме моментално од обврски. Так. Со тоа што она беше гостинка, имав желба, бидејќи со сопругот, мојата фирма работеше прекосно со, он беше директор на Eurochrome. 8 години трече веќе? Мерак меја на тераш? Да, и тоа беше муабетот. Да, Ристо ме вика во канцеларија, Так. а ја во текна емисија играм, си свирам, си пеам и пеачките. Многу пати меѓу нив нели има некој конфликт мал, јас сите тие конфликти ги знаев. И само некој ако станува или ако не треба да стане, само викам седни. И многу беа коректни, и тоа некој го видел. И ме вика во канцеларија, Ристо вика ни треба водител. Ме викам, вие телевизија од мене барате водител. Да идеја, викам. А викам, ајде сега, викам, ја нешто друго ме барат. Испадна муабет, дека најдовме водител. Так. Вика ти. Ја па ќе осмење. Викам, да не си грешка, викам. Ја имам говорна мана. Си кажувам, да. Викам, ало, значи првин водител со говорна мана. Тоа скопски поеми. Меѓутоа, па тоа е нешто специфичното кај тебе што те издвојува од другите. Тоа е хит. Да. Се и таму вика досител. Секој читам, едно време имав трема, кога читам текстоите. Сега сум како спикер, 4,5 минути пролазно време. Ама се смеа таму. И проблемот е пак, ја ставам напред мојата интелигенција, а му ги барам стално кога сака да ги пушти. И саат време пред тоа, многу пати пред емисија. Затоа што кod сејки има многу пати грешки. И, например, една точка многу значи, една запелга. И така да, сега кога читам, е чудо. И секој вика ти, ја викам не може, бен сум. И вика, окей, вика, ќе пробаме и таму и вамо да бидеш. А викам, како и таму и вамо, што ќе правам, ќе свирам, па ќе трчам. А да те прашаме, првата емисија кога ја снимаше, си рече јас веќе можам ова да го правам или имаше пак некои дилеми во? Како водител? Да, кога ја снимаше првата емисија. После тоа си рече јас ќе можам ова да го работам? Ја ви кажам искрено. Ја имам една култура домашна. Секој што е над мене, треба да го споштувам. Неговото мислење. Ако има услов да му дадам идеја, и ако осеќам дека може да има диалог, Ристо Самарџиев е уредник на целата програма во Сител. Сега на Тито, на папата, да му бидеш папа, да му објаснуваш. Така. И од старот видов дека системот е тој. Меѓутоа, има една голема работа. Вие не гледате што се случува меѓу тие што ги нема. Таа моја клупа е електрична клупа. Тука е најголем проблем. Ја во текот на емисијата... Кога не треба да стануваш. Значи, во текот на емисијата ја ги закачам. А не е тоа според сценарио така? Ти си правиш своје сценарио во текот на емисијата? Па тие видоа. Ти вели Ристо, немој така да правиш? Он си вика. Он си така. Седни. Ама он вика во енергетски. Затоа што јас кога ќе влезам во филм, јас си правам тоа што го мислам. А меѓутоа ти кажувам, многу пати јас имам многу енергетски, ама меше многу паметно. Требаше како идеја, како тој другиот. Во тек на емисија да се кажува тоа. Значи, оп, стоп, сега емисија. Меѓутоа, Ристо е премногу отиден далеко во таа главата негова паметна, затоа што стварно ако ова што се случува во емисијата, кога цело снимање од 2,5 сат до 7,5 сат, 5 сати ти да ги движиш во енергетски, па тоалет, па паркингот скап, па вода, па гладен сум, тоа јас успеваш. Сите се по 25 години, 30 години, јас 102 години, и тоа да го анимираш, тоа е стварно, јас се забавljам. Така е. На сите емисии. Па така и треба да биде. На сите емисии кои ми викаат, мајка, ова што го правиш. Ја не го правам, и тука свирам. Јас не го правам тоа. Ја јука фаната, моите гости се ценети, јас сум од страната на гостинот. Мене не ми е проблем да ти направиш денеска кога дојдеш со сопругот, да направиш 5.000. А да те нема година дена. Егејски. Жена ми кога одиме во Грција нарачува 5 салати. Јас сум болен 2 дена. Ние двајца може да зедеме 2 салати. Или една. Вечер уште една. Значи за 2 дена самоубивање. Така да тоа ако се случи во емисијата, луѓето го приметија, одма имаше премногу реакции, а сега веќе се случува, кај додам,
Одиш и во гужва дуќан. Те препознаваат веќе секаде, на секој чек. Премногу. Тука доаѓаат гости од... Значи ти донесе многу публицитет емисијата. Ми ги уништи сите работи. Џабе сум постојал. Значи, озбилно кажам. Сега ова последното време што е? Последното. Ефект си имаше и се гледа и погледаност. Не ради мене. Меѓутоа не може да кажам и дека не е ради фацава. Значи, ако било гледаноста, кога им покажат колку имаат, па многу годишна, па тие великденски емисии, тоа е количина каде што сите емисии тоа не го покриваат. Сега да те прашам, бидејќи сум приметила, нормално и јас ја следам емисијата, кога нели сум во можност, сум приметила дека одредени музички имиња некако не се вклучени во емисијата, не сакаат да гостуваат или што е проблемот? Сте ги повикале? Да не ги напоменуваме. Пред малце ти го кажав тоа, дека докаде моето е. Го поштувам исто, неговата концепција чим е успешна, чим е гледаност невидена, што да се мешаш. Фудбалски клуб Звезда, ти си доаѓаш од Геоче да продаваш памет, меѓутоа во насока со сите некои од тие личности што не едат, и јас лично сум комуницирал. Меѓутоа, кај нив нешто си има во својата глава и тој им го признава. Добро. Значи, се почитува сечие мислење. За некој емисијата е таква, за некој е ваква, пеат анонимуси, што вчера доживеав еден коментар од еден јак газастоле воденица, јак коментар. Многу мисла дека емисијата е комплетно моја. Јас сум искрен, таа е продукција на телевизијата. На Сител, меѓутоа тоа што се радувам дека тоа го гледаат во емисијата како да сум јас папата. Меѓутоа еден од ветките Столе кажа, аллала ти е вика што викаш луѓе што не ги знаеме, анонимуси. Па да, понекогаш треба да им се дадеш простори на луѓето кои што не се познати за да ги запознаат на некој начин. Дали ми треба реклама за пеачеве, Владко, Дамјан, небитно, Даниела. Сите ги знаат. Така. Сите тие што ја влагам во Facebook, не го гледам од забава, од политика, ја го гледам ќе се појави некој лице што го нема никаде, пеење, влагам информација, све млади луѓе и само им се јавува, има кај нив многу отпор, многу пати се плашат од таа телевизија. Јас сум тој што им викам, дојди, и мене те Милковска ме научи. А што ќе дам телевизија ме знаат, тие што не те знаат да те видат. Не си вика ти секој, така со неа, она, кај иде, ме мкнеше како детенце во градинга. И со тоа што тие личности што не сакаат, нивна проценка е. Функционираат. Сега, после ковид, сите функционираат. Тоа е чудна работа. Кога ќе видам, на сите им викам, кој гостува, од кај гостува, полна сала е. Дали Анабела пеела, дали пеел некој, кој било, сегде веќе се случува, луѓето не знаат што прават. Ти посакувам уште многу успешни емисии со емисијата Мерак Мејана. Сега би сакала да прашам нешто во однос на приватниот живот. Имаме уште малку време. Како се запознавте со Вики? Сите овие ставки, пирамидата стои на 4 стуба. И горе се спојува во еден. Музика. На музика. Сам свирам на незини комшики, комшика незина, мој комшија. Се земаат за почез музика. Ја панталончина кратки, неподсишан, дифта, кажав состав, музика, ама ова си вев и тоа време кога што ви опишав, да. Хармоника и жена ми е атрактивна, знаеш. И ја петле свирам, ама и таа ме закачаше. Така да ја закачав на тераса, излеговме и нешто муравет, ово она, и јас не сакајќи и закажувам да одиме во град. А ја во град не и да видам во Гилаче, ама што да правиш, селјанче од Гилаче, каде трговски кај Чикостоилко. Ама јас и тоа време бев во акцијаш бев. Жена ми све го знае ова. Акцијаш бев и исто бев такав харизматичен. Со тоа што во ист автобус се качуваме, панталончина сум облекол, саме детенце. Да, она стално си беше така пршла, облечена до терена, калина, малина, цвет, мед. И заедно автобус се сумнуваме и сега ќе одиме вајда на Сокче. И се она да пошетаме. И јас искрен, како секогаш, викам да не одиме тамо, ме чека девојка. И тамо ме чека. Ја тошка бесен бев,
7,5 до 8,5. Глупости. Детски мавеќе 9. Да, демек мангупси. Од акција сите кои дефме, после остануваш близок. И она, ајде бе, додиме таму, таква и она, стварно, кој гледа дека ме чекаат. И од тогаш ние... Од тогаш сте заедно? Да, 3 години, така нешто. Бевте во врска? Да, бевте во врска. Ти кажав како ја запроси? Никако. Беше трудна. Ми кажа трудна сум. Значи ти си го иницирал сепак. Искрено. Делот на запросување, самиот си го иницирал. И не, стално кога ќе видиме слики или син ми отишол во Белград пред Света Сава, така сакаше он. Демек прстен дава, некој летаат, некој паѓаат дупки. Јас сум, ми кажа трудна сум. Добро. Така се Па ми кажав, значи ние се земавме без ништо. Татко и мајка и работник татко и. Успеавте да се создадете убав дом, како што кажате сте почнале со една соба. Семејството на прво место, тоа е рецептот за да се опстои еден брак. Моето правило што зборите за бакшиш, може да Господов работи, тоа е. Пари што се потребни и за сега важи. И ова да го напишеш. Пари потребни, количина за живот, или ако си со бизнес за добар живот, над таа количина, ако не знаеш да ја раководиш, таа те раководи. Затоа, колеги, бакшиш, слики, пари, китање. Да, малку е невкусно. А што невкусно? Комар, коцка, оставени. Не сум имал ја утки, жена васпатила дека јас сум тоа и тоа. Сите викаат, многу ке доаѓаат госпоѓи тука, не викам баби. Ти била љубоморна во некој период? Она ме држи као куче. Со тоа. Ова све искрено е. Јас сум гостувал во телевизија, ова све, значи, си знае жената и тоа го поштувам. Она, кога бевме млади, јас свирав акустика, немаше работно време. Оно 2,5 сат, до 2,5 имам дозвола, што правиш? После 2,5 дома. Пушта порака. Купи млеко, чоколадо, што сакаш? Да. Не напиша Ока, она звони. Кај да си, што да си? И така да ја кокушенце. Кога осеќа дека без неење? Малце ќе та повлече со јажето. Да, се знае. Значи сте се погодиле како пар. Да. Не, ја вика едно време Клеопатра, она матичен доктор беше на сите доктори, на сите музичари. Знам, тоа сум го слушала. Да, со тоа што некој знае да поштува, некој не знаат. Така. Меѓутоа како фамилија никад не сме ставале на вага, затоа викам дека ако има Господ, па прави. Да. Еве, она сега отвора ординација што премногу убава. Со среќа нека. Да, фала, сте живи здрави. Ке има отворање, ке се слушни. Локал, музика, кога сакаат, ради мерак мејана да бидам тука. Кога доаѓаат луѓето и те гледаат вака. И кога ќе кажам нешто, можда неголемата снага што ја стално кажувам хумор на мој рачун. Има ли некогаш кога си љут, кога си тажен? Има, еве. Абе, што ме гледаш така? Ама и овие тука ме научија. Јас викам само во насока на тоа што сакам да кажам. Ако не ми се испоштува, кажувам. Значи, знаеш понекогаш и да се налутиш, не си секогаш хумористичен. Не со позадина. Со причина. Да, со причина. Значи, не позадина да ја нешто правам со план дека ќе направам сега кавга, некој да со умисла се вели тоа. Браво, со умисла. Тоа го немам во животот и се тоа може да носи да јас ова сум ка луѓето. Жал ми е што викам многу глупо звучи да нема критика. Некој напишал на Facebook и ми се јавуваат. Напишал тамо, ајме тој се глупира. Подобро сега секој има своје мислење. Ама одма нешто да му напишат, не му пишувајте човекот. Ако му пишуваш, му дава шанса да коментира. Со кафанава, осигурена кафаната, тоа е че мангуп лапнал пари. Одма доле пишуваат како не вие стран. Абе не му пишувајте, не треба да се одговара на луѓето. За кафаната некоја дошла на прова, па напишала женски домакински муавети, напишала тој газдата од Камен Кама, не ми плати, јас работев, глупости пишува. Ја гледам, одма доле мојот персонал и бившиот персонал се пушта од таков газда. Ме сваѓаш? Така да тоа се го носи.
Добро, секогаш ќе има такви луѓе, не можеме да ги Ама тоа е како добро. да кажам, да ги тргнеме или да ги изолираме негде па да не прават такви работи. Здравко Ќе ги имало и Чолич. ќе ги има. Здравко Чолич ви каже, ставите поголема слика и пишете што сакате. Така. Сега каков татко е Трајчо, знам дека имаш и син кој што е веќе во брак, имаш Да. внуча, не знам, не сум Се уште немам. Добро, нека ви даде Бог. Валјда ќе водат љубов да се шалам. Значи две дечиња, Да. синот кој што е веќе во брак и ќерка. Кирката исто не е мажена, Така. не е Каков татко бесна. беше? Трајчо, каков татко беше, строг? Па не, Не? не. Ја не сум за татко, јас сум за мајка. Затоа и прекарот мајка. Да, не сум. Значи, Дали си задоволен од она што се твоите деца денес? Премногу. Така. Најбитно на секој да му биде дека детето, ако не е алкоголичар, наркоман, коцка, другото, сумата на пари за живење, стално ќе се прилагодиш, Така. нема никакви проблеми, помагаат, ќерка ми е успешна во А1 телекомуникации, Така. менаџерка е успешна, се уште не е во брак, а син ми помага мене, и така да јас сум пресреќен. Ти си среќен човек. Искрено кажувам. Така. Сега не фали таа ставка внучиње. Така. Дека сме на снага, Сека си дојде во свое време. Како кафанава функционира на Бог рекол. тој систем, Така. фамилиарно. Децата викаат Вклучени сте сите. кидеме ке мајка. Мгм. Зашто јас децата ги гледам и тамо седат, мене бебето ми побита, гледате тоа. Така. Ова што ќе дојде, ама тоа жабче кога ќе му дадам играчка некоја, Аха. кога ќе им дам чоколадце, Така. имам па Те добранче. препознаваат и дечињата? Ви кажам. Да. Или ќе им пуштат клип. Детенце малечко. Аха. Кој е тамо? Мајка. Детето и ми пуштат клипови. И тука кога ќе дојдат. Значи толку е навистина гледана емисијата. Многу. Тука доаѓа да се слика. И телевизија Сител како Сител е една од најгледаните. Мислам најгледана телевизија. На сите им така објаснувам. Да. Искрено, ако не си сител телевизија во моментов, таа емисија може да биде како многу други. Енергијата меѓутоа и телевизијата. Планираш уште да ја водиш? Како ви е договорот? Па со наисто една реченица, ја им се чудам како функционирам уште. Во насока да и со музика. Абе, треба за да ти свириш, треба да има уште место во естрадата. А нови години треба да се појават многу Така, да. талентирани, многу шоумени да ајде бе, да сакаш да јас за тоа напуштив кафаните други. Да си одам како цар. Така. Јас сум лав што забавljam. Ако немам малте забава, абе ајде свири што ти е гајле. Ја не сум така научен. Ти благодарам многу за убавиот муабет и ме насмеа и ми беше навистина и мене пријатно, се надам и тебе ти беше убав. Жал ми е што ми кажа да бидам озбилен, значи ова јас сум најозбилен. Да. Така да ако сакаш уште една емисија, Може ќе направиме уште една, зашто да не е малку похумористична, ќе се договориме. само едно кратко. Снимав, ми викна, помагав на моја свадба, тоа време идеите мои со млади пејачки субаца, тие млади пејачки станаат звезди. А Така. тогаш вика не беше ќе пеат тие. Тие станаат звезди после тоа. Сега се пејачки познати. Така. За емисија да гостувам во Славиша од Скандал состав, како се викаше? Така, да, Славиша. Да. Имаше исто некој стил на моја свадба. Аха. И една девојка, се знаевме и пред тоа, Така. атрактивна водителка е. И јас знаев кој е она, ама тој вика, ќе имаш гостин, меѓутоа, гледај, дечкото е, ај век, ќе осмачкам, век, нека дојди. И јас се смејам, он ми кажува, мајка, века, те молам, века, немој да бутниш на столица. Нема зошто. Почнува емисијата, камераманите од телевизија не знаат, и тоа беше смешно. Она нешто ќе каже, јас капак. Она не можеме да снимаме. Јас треба да одам на свирење во 2 дена, Така. она се смее. Аха. Само ќе погледам, паѓаат. Камераманите излагаат. Абе, луѓе, 5 реченици, 3 сати. Викам, дали сте нормални? Тоа е тоа. Ти благодарам, Трајчо, на вистина. И ти посакувам еве успех со овој бизнис. Ви посакувам среќен почеток на она што твојата сопруга и веќе го отвори како приватен бизнис, приватна ординација. И да сте здрави и живи. Па да се видиме за повторно за некој убав муабет. Благодарам.